Откорнати дрва, паднати гранки, оштетени автомобили. Ваква е сликата на терен во центарот на Штип денеска поради силниот ветер. Околу 20 интервенции имаат јавното претпријатие ИСАР и противпожарната единица Штип само до 12 часот. Од територијалната противпожарна единица Штип потенцираа дека имале четири интервенции на паднати дрва, две во близина на средното училиште Коле Нехтенин, една на четврти километар и една интервенција кај детската градинка Вера Циривири Трена во Штип. За разлика од нив, јавното претпријатие ИСАР бележи над 15 интервенции. Стои препораката, односно апелот, утре да не се посетува зоопаркот Бриони. Денес екипите на јавното претпријатие ИСАР со направена реорганизација на тимовите интервенираат на преку 15 локации на паднати дрва предизвикани од страна на силното невреме. Бидејќи таму исто така, нели, постојат големи дрва кои што не се, нели, ризични, меѓутоа природата е непредвидлива, па поради тоа само апелираме. Зоолошката нема да биде затворена, меѓутоа тоа е само еден апел на претпазливост. Во Штип ветровитото време продолжува и во текот на утрешниот ден. Според известувањата на Управата за хидрометеоролошки работи, има портокалово предупредување за ветер. Исто така се апелира граѓаните да бидат внимателни и да не се движат на места каде има високи дрва, со цел да се заштитат себеси.